Завршија градежните активности за поврзување на населбата Порцеланка со водоснабдителниот систем кој минува во селото Горно Оризари. Жителите од овој дел конечно добија чиста вода и го решија долгогодишниот проблем. Девет семејства од оваа населба во изминатите години со вода се снабдуваа преку цистерни. Согласно ветувањето што го дадов како градоначалник пред жителите на оваа населба, еве е завршено целокупниот систем, значи приклучени се до шахтата што беше во врска на општина Велес, а сега продолжува и понатаму со лични средства мора да ја заменат постоечката мрежа затоа што повеќе од 10 години не е користена и не е во функција, значи не ќе ги задоволува потребите на жителите. Сето оваа инвестиција кошта повеќе од 400.000 денара и очекуваме дека ќе бидат задоволени основните потреби на жителите на ова населено место. Проблемот со водоснабдувањето започна кога прекина со работа фабриката Порцеланка. Жителите од оваа населба многу пати реагираа кај надлежните дека ситуацијата е алармантна и дека во населбата нема елементарни услови за живот. За да донесат вода до своите домови, самите жители сега ќе треба да ја заменат водоводната мрежа која не е во функција. Ни обеќа, исполни се. Само сега за одвод, ако може некако. До година. Ова за нас значи живот. За сите овие луѓе претставува живот. Знаеме дека водата е основно средство за живот. Ние сме благодарни на општината Велес, посебно благодарност до градоначалникот. Како домаќинка, ова многу ќе ни значи водата што ни ја пушти, благодарение на градоначалникот. До сега сме биле и кај други, никој ништо не сакаше да преземе. Како бевме кај него, обеќа и стварно го изврши. Градоначалникот Шадиев вели дека по реализацијата на овој проект во претстојниот период ќе се премине на подобрување на инфраструктурата во оваа населба.